Најпрво сакам да се заблагодарам за укажаната доверба од градоначелниците на сите општини на југоисточниот плански регион и нивниот избор, јас да бидам председател на Советот за развој на овој регион. Секако дека оваа значи голема чест за мене, но истовремено и голема обврска за која убеден сум дека ќе ја оправдам. Моја и цел на членовите на Советот е да работиме посветено, одговорно и да го напредуваме развојот на југоисточниот плански регион, а наш приоритет ќе бидат интересите на граѓаните од сите 10 општини. Тоа значи дека предност ќе даваме на проекти кои ќе овозможат рамномерен, квалитетен живот за сите граѓани и во градските и во руралните средини. Ќе бидеме отворени за соработка со бизнис секторот, граѓанските здруженија, експертите, граѓаните за сите нивни идеи и предлози и најважно за сите меѓународни институции и организации кои го поддржуваат рамномерниот регионален развој во државата. Советот и Центарот на Југоисточниот плански регион во изминатиот период ја потврдија својата успешна работа преку реализација на поголем број проекти, обезбедувајќи си ја лидерската позиција меѓу 8-те плански региони во Република Македонија. Секако таа позиција ќе ја задржиме со остварување на нашата визија, Југоисточниот плански регион до 2019 година да биде привлечно место за живеење, двигател на собствениот одржлив развој, со задоволни и мотивирани граѓани, регион со препознатливи производи, искористени и надградени потенцијали во сите значајни области.